mnogo na Makedoniji je potrebno i što treba najmnogo da se napravi za da zažive ovaj, tako rečemo, dosta interesen i dosta, to, da rečem, provokativen biznis koji može da ga napredi. To je deficit, da rečem, na ekonomski plan. Prvim, Makedonija mora pojako da se promovira svoje turističke možnosti. Sabi smo na to pore? По моје мислење да. И во овој правец јас мислам дека пред месец дена сме имали посета на македонски предприемачи, собственици на хотели, кои што посетија Украина, един панагюр туристички во Киев, Саем, уствари да. И тоа беше како прв пробив во овој правец. Јас мислам дека сепак мораме да искористиме сите напори да знаат во Украина повеќе за Македонија, како што обратно и во Македонија за Украина. Оти уште јас, веројатно, како знаете, втори пат се наоѓам во Македонија, бев во 2001 година тука, и тогаш не сите знае во Украина што е тоа Македонија, како и обратно во Македонија не сите знае што е тоа Украина. Значи, подитно мора да се продаде успешна приказка за Македонија и обратно успешна приказка за Украина. Ако за вас, можете да ми кажете, еве да ги запознаеме гледачите. Вие сте ми колега, новинар кој работел своевремено во Украинското радио. Да, јас работев во Украинското радио првите две години после завршување на новинарски факултет во Киев, но после тоа се зафатив со научна работа. Мене ме интересира литература, историја литературна. И јас, уствари, 13 години бев научен соработник во Институт за украинска и светска литература, каде што проучував сите балкански и славянски литератури, вклучувајќи ја и македонска, се разбира. Оженет? Да, оженет. Имам син, кој што беше тука по време на првиот ми мандат. И за мене е посебно драго дека синот ми беше ученик или студент во јазична гимназија Јосип Броз, меѓутоа зборува македонски многу поубаво него јас. Не прави такви грешки. Вие говорите, како што читам во CV-то ваше, български, македонски, српски, словачки и англиски. Дали бевте во сите овие држави, исклучувајќи Македонија во дипломатски? Исклучувајќи Британија. Во сите тие држави сум работил. 5 години сум во Бугарија, 2 години во Босна, 2 години во Словачка. Па сега втори пат. Дека добар новинар може да биде добар политичар, меѓутоа политичар не може да биде новинар. Тоа е спорно прашање, зависи од човекот. Колку политичарите ќе се подковани? Колку политичари? Се едуцирани и знаат да водат политика? Не толку многу колку би требало, се разбира. Оти тоа произлегува од начало на нашиот разговор, кога што јас реков дека немаме подготвен стручен кадар во сите правци, како што необходимо за една држава која што демократска и веќе изградена, подредена како што треба. Сега нешто да прашам, наистина беше простирано тогаш околу председателот и неговото трување, проштевате се, се значи спекулации. Дали се откри кој е сторителот и дали почна тоа да се лекува, излекува тоа таа болест? Почва да се излекува таа болест, а што се однесува до самото откривање на вистина, истрага е во тек. Тоа не е баш многу лесно да пронајдеш на такво ниво сите нијанси и можности кои што беа делувани по тоа време, але тоа прашање се користи многу во политички план и во политички спекулации. Јас сум убеден и се надевам дека вистина ќе биде открита, рано или доцна, але луѓе во ке знаат навистина како беше таму. Еве, не се навер... уште ова сака да ја прашам делот на руско-украинските односи. Како е со Медведев? Каде ја гледате перспективата? Полесна со работка и покрит тоа што вели дека тоа е само копија на
на Путин. Јас не сакам многу да коментирам такви работи, але... Предпазливост или страф? Не, нити предпазливост, нити страф. Просто видите, Русија за нас најблизок и најдобар партнер. Комшијата е поблизок од родниот брат, ја викам секој. У ствари, да, родниот брат. И ние имаме подпишана спогодба со Русија за стратегиско партнерство, пријателство. Милиони фамилии имат роднини во Русија, како што и милиони Руси имат роднини во Украина. Половина Украина збори рускиот јазик. Ние, у ствари, најблиски братја, се разбира. Прашање веројатно единствено во тоа дека не секогаш нас ни сфаќат или прифаќат како равноправни партнери, але тоа јас мислам ќе помине доволно брзо, знаете, тоа е нормална ситуација за секоја една земја која што се самостојува. Што стана со Тузла? Каква е ситуацијата со тоа место? Нормално, сега е средено, се е во ред. Значи Тузла да објасниме уште еднаш кај во надлежност на Украина, како беше така и останува. Да бидам искрен, за јавноста доста е познато, тие што не знаат дека треба да ве респектират кој да е, дека потенцијалот и силата е во вашите раце. Но еве, држава која е богата со природен газ. Каква Русија имате пред или што? Или имавте проблеми околу таа доставата на? Имавме проблеми пред две години со доставување на газот, но сега вака чекор по чекор, видите, когаш ќе преминеме на овие цени средноевропски, јас мислам дека сите прашања ќе отпаднат. Оти до сега сме добивали и добиваме по намалена цена газот од Русија. И когаш плакаш помалку, значи тогаш произлегуваат некои не баш добри работи, каде што може да има и спекулации и различни други работи. Але когаш плакаш вистинска цена, примерно, сега средноевропска цена 300-350 долара за еден кубик на газот. Ние спремни, како што рече наш председател по време на средба со рускиот председател Медведев, да плакаме вистинска цена за рускиот газ. Јас мислам тогаш ова прашање ќе биде поминато и надминато. Кога реков држава која треба се респектира во делот на воената моќ, треба се респектираат која секој треба се симнува капа, тоа е Украина. И затоа ја прашувам од делот на безбедносната ситуација на Балканот. Како го дефинирате овој простор? Молим, како? Ја дефинирате безбедносната ситуација на Балканот. Ова е сложено прашање. Единствено што можам да ви кажувам, оти Украина е донатор на безбедносна ситуација во регионов. Веројатно знаете дека се наоѓат на Косово украински војници, контингент, украинско, вака наречени украинско-полски батальон и украински специјални јуни, специјален јунит полициски, кај што има кинолози што се бореват со кучиња. Имат најдобри одзиви за нив, постојат најдобри одзиви за нивната работа. И јас мислам дека по таков начин го прикажуваме наше желание и можности да бидеме држава која што готова да помогне со своји, се разбира, доволно скромни сили и можности там каде што сме потребни. Не го признавте Косово? Не, не го признавме уште Косово и тоа прашање е... Видите, нашиот став во многу мине е сличен со македонскиот став. Не брзаме да го признаеме Косово. Оти прашање мора да биде средено меѓу и Приштина и Белград, и согласно на ова резолуција 1244. Али мислим, сепак, рано или доцна, ова прашање мора да биде средено. Така, чекате да видите како ќе се однесува другите држави, па после вие, така? До одреден смисел можеме и така да речеме. Але мораме да проучиме сите нијанси, сите можности, за да нема негативни последици за
други региони, односно за Украина. Оти имаме доволно многу конфликти во близина на нашите граници и Транснистрија, на пример, која што сосема блиско допира се наши граници. Овдека можем да припомним и карабахскиот конфликт и Абхазија и други. Значи тука мораме да бидеме неверојатно прецизни, акуратни и предпазливи. Доколку по стариот и по силниот брат ви шепне да го сторите тоа, ќе го сторите тоа? Видите, по моје длабоко мислење, веќе помина овие времења кога еден брат, друг брат, трет брат шепне нешто. Јас се наоѓам на ова позиција дека секоја една земја независна мора да чува своји национални интереси. Јас ги разбирам и русите, и поляците, и други народи кои што гледат свој национален интерес, така и ние украинци, најнапред мораме да чуваме национален интерес на украинскиот народ или на народи кои што населуваат република, наша украинска република. Дадовте на многу силна изјава за идентитетот дека треба се чува, дека тоа е најсвето нешто. Дали може се трампа идентитетот за некоја благосостојба од локален или привремен карактер? Видите, овдека нема едноставен одговор. Зависи од ситуација, од можности, од разбирање, од настроење на луѓето. Нема едноставен одговор на тоа. Ова е многу, многу тешко и многу сериозно прашање. Але јас сум длабоко убеден дека идентитетот, прво, шо е најценето во еден човешки живот? Да го чуваш, да права на човека, негов јазик, култура. Видовме што се случи со ирското не. Хаос во Европска унија. Сакале ли не европјаните да признат и они се уплашени, бидејќи и кај нив не цетаат роси. Од друга ситуација и во НАТО алијансата не е како што треба. Самото вето, условно да речем што грците го наметна, се дискредитира авторитетот на воената машинерија, НАТО. Јас не бев кажал дека е дискредитирана воена машинерија на НАТО, але како и во сите други работи, и НАТО алијанса, и било какви други алијанси, ова е процес, жив процес кој што се развива, ова е како жив организм. Од нас зависи како се развива овој организм. Во добар правец, здравословен правец. Меѓутоа, значи, почна се инфицира, амбасадор. Се инфицира. Значи, инфекција мора да биде елиминирана. Како? Сите... Кога и натаму гледам дека се подржуваат големи силе, Франција, например, и дава и натаму подршка на Грција. Значи, има преговори, има други можности. Видите, нема во овој живот или само бело, или само црно. Значи, и, ништо не се дава лесно во овој живот. Ова е процес, ова е тежок пат, кој што ако сакаме да успееме, мораме да го поминеме. И од нас, од наша паметност, од наша напорност, ќе зависи многу, ако не се. Ништо не е вечно и трајно, согласите со мене. Еве, видовме, Варшавскиот пакт не постои. Во една прилика, тоа ќе го кажам храбро, 2001 година бев на посета на НАТО алијансата, се сретнав со генералниот секретар Джордж Робесон, и на прашање, колку сте сигурни дека НАТО ќе обстои? И со уште едно, да речам, контра, уште едно прашање со коментар, што мислите за нова оска, од типот, да речам, Индија, Кина, Иран, Пакистан, кој ги набројв, господинот Робесон остана 15 секунди вака без коментар. Може ли се случи НАТО алијансата да експлодира? Па видите, во овој живот не можам да бидем гарантирани од ништо. Секоја организација, како и секоја држава, империја, има свој живот, има почеток, има и крај. Рано или доцна се разбира и НАТО алијанса дојде до таква точка когаш нема да има потреба во постоење на таква алијанса. Але сега, по моје мислење, тоа е се уште рано да збориме за таа работа. Треба да биде како хуманитарна организација.
случај на земјотреси, цунами и така натаму. Веројатно во иднина тако и ќе биде. И ако ни подскажува логика на развитие на ова организација, она се движи токму у тој правец. Па тоа е моје мислење, се разбира. Меѓутоа, посткомунистичките системи многу тежнеат. Дали е лошата економска ситуација и секако сака додатно наветената земја на Томас Ман, да речам, земја на Сонцето? Постои ли земја на Сонцето обшто? Видите, земја на Сонцето постоела секогаш во една човешка, во секоја човешка глава. Тоа е естествена желба, естествено желание за секој еден човек да живее поубаво, подобро и да гледа некаде нешто, било каква надеж или надежда. Без нека куртоазија си на претенциозност, Република Македонија својот трейдмарк заштитен знак ја има Виргина, значи каде што е пронајден, нели? Тоа е 16-то краткото сонце, кое ви тоа го суспендира и тоа го тргна од нејзи. Која е вашата дефиниција за ова што нам не се случува со нашиот јужен сосед и неговата непринципијалност за признавање или непризнавање на идентитетот и името? Видите, вие не признавте под уставното име? Ние признавме Македонија во 99-та година под нејзиното уставно. Треба да не се извините случајно да. Што не признавте сега, видејќи светот вика, нема да се викате. Не, видите, вие ме прашувате и во исто време во ваше прашање постои и одговор. Але тоа вие одговарате. Јас сум длабоко убеден дека ова дискусија меѓу Република Македонија и Грција е прашање од двустранно ниво. И она мора да биде разрешена токму на двустранно ниво. И, во овој случај, моји коментари нема да додадат нити на една, нити на друга страна. Јас све кажував. Република Украина призна Република Македонија под незино уставно име во 99-та година. Тоа. Па што ќе биде понатаму, како ќе прекине или заврши овој спорот со Грција, значи вие морате со сите можни средства да бидете напорни да го решите заедно со ваш јужен сосед. Меѓутоа, амбасадоре, еве и дипломатски одговор дајте. Со оглед дека тука излегуваме од она, сакам најпрагматично, најчовечно, најхумано да одговараме на ова прашање, кое 120 држави не признале под уставно име. Сега свето, да речам, не свето, делот некои земјички, кои се еве Франција со незинот почитуван претседател кој добил е на улица, кој го носи името Саркози, или ние поддржуваме Грција. Приклучете се кон нас. Дали тие 120 држави треба да ни се извинат и на светот дека не признале под уставното име? Значи, јас се враќам... Не сакам да ви замерам, ние со Грците... Кај моја теза, секоја една држава мора да чува свој национален интерес. Ние за Украина зборим сега. Признавме вас под уставно име, значи тоа е позиција која што беше искажена уште во 99-та година. А дали морат да се извинат други 119 држави? Се извинувам, ова не е моје прашање, јас не одговарам за него. Дали можеме да очекуваме лобисти? Со оглед дека еве, јас си во минатата мисија со почитуваните професори, односно амбасадори кои синоќа беа во емисијата, дадовме еден наистина кон заклучок. Тие го предложија, доста со тие предлози што ги добиваме. Да нека слушат наши предлози и од Македонија да потекнат. Предлогот денска што го слушнава државниот врв, што е за респект во секој случај, тоа е да се почитува правото на македонскиот идентитет, кој живе во Северна Грција, речи Магиска Македонија или Беломорска Македонија. Дали треба да се откажеме од својот народ кој живе во... Не, јас мислам дека никоја држава не може да се откажува од својот народ, било каде он да живее. Но, завршувајќи ова тема, се разбира, она е за вас доволно битна и важна. Јас од своја страна бев посакал за сите вас македонци да бидете поискусни, понапорни и по во овој смисел и потрпеливи. Пак трпение спасение. Веројатно така. Но не нојова дипломатија. Так. Со оглед дека оваа емисија интерактивна, со оглед дека оваа емисија го носи името гласот на народот. Јас предлагам да одам со реклами уште еден блок и да полека ги отвораме телефоните.
Предпоставам дека ќе има интересни прашања од гледачите што не успеав јас да ги да видиме. Потикнам. Почитувани, ќе одиме со реклами и се враќаме во студиото кога ги очекувам и вашите прашања, вашите тези и констатации, актуелни врзани за нашите македонско-украински односи и секако ова што нам ни се случува во нашето секојдневие. Повелете. Лето за паметење со Веро. Дубај, Ибица, Египет, Малта и уште многу други атрактивни дестинации. Купете 4 промотивни производи и учествувајте во летниот награден квиз до 10 јули во сите Веро маркети. Веро, супер за цел град. Козметички салон Жанета Естетик. Одобрете ја целокупната состојба на вашиот организам. Со екстракт од комбуха. Тајната на здравјето и младоста на древните императори со современи методи, преточена во домашен еликсир. Екстракт од комбуха. PXD System. Светот не стои. Го движат иновациите. Хит за ова лето. Бидете во Палма де Мајорка со чартер лет од Скопје. Голем избор на хотели со 3, 4 и 5 звезди, со цена од 799 евра. Термините се од 12 јули на секој 10 дена. Визата е гратис. Само со Орфеј, светот е ваш. Почитувани, како што реков, значи режијата би замоли да ги регистрира од сега па до крајот на емисијата телефоните. Но еве за на културно поле со оглед дека ја следите македонската литература и литературата на балканскиот народ, балканските народи. 2006-та година испроветте ми имаше потпишано спогодба за поставување на биста на Шевченко, поетот. Со оглед дека вие тоа истото го сторивте или го сторите за Крсти Петков Мисирко, поставувајќи плоча. Сега веднаш да ви објаснам. Плоча беше поставена независно од таа спогодба. А спогодба која што беше подписана во 2006 година предпоставува дека овдека во Скопје ќе биде поставена биста на Тарас Шевченко, гениален украински поет, патриот, основач на уствари украинска нова литература. Ние украинци во овој смисел малце сме посебни. Сакаме насекаде да има по един паметник на Тарас Шевченко. Има во Москва, има во Варшава, има во Нјујорк, Сан-Франциско, во Аржентина, па доста во светот. Сега сакаме ова биста во, и меѓу тоа во изработка на гениален македонски скулптор Томе Серафимовски. Он, у ствари, автор на таа биста. Биста веќе е готова. Сега бараме само да пронајдеме локација убава, кај што ова биста ќе биде аутентична. И се разбира, од своја страна, имаме предлог кај македонска страна да биде дефинирано на кого од македонски дејци ние можеме да отвориме или биста, или паметник, било каде, в Одеса, во Киев. Има доста дејци македонски кои што живеели, работили во Украина, тогашна руска империја. По таков начин ние на реципрочни односи, значи мораме да опознаеме нашите народи со најдобри, најјарки, најјаки представници на двата народа. Еве, гледачите, секако се дел на оваа емисија. Повелете. Добро вечер. Добро вечер. Кој се јава? Ратко Стефановски. Повелете го, сам Стефановски. Од Скопје. Повелете. Е, па вака во врска со имево. Грците, треба да им се каже, ако владава наша, нема намера за егејскиот дел и пиринскиот да се соедини, ќе биде све во ред. Се додека тоа јавно не се каже,
ова вака ќе не гњават. А СДСМ ќе не внесе одма, затоа што они и знаме, и устав менјава, и така натака, и така натака. Так. Никој јавно не проговорува суштината, сршта на проблемот. Грците сравуваат за егејскиот дел да не го изгубат. Тој им е даден така. Так. Јас сум возбуден. Благодарам многу. Благодарам многу. И бидете поздравени. Благодарам многу. Почитувани гледачи, сакам најнапред да ве замолам да го достоиме нашиот гостин амбасадорот на Украина во Република Македонија, можеме и да се договориме прочем, да, еме гледач на линија. Добро вечер. Повелете. Во програма сте. Да. Кој се јавува? Се јавам од Куманово, Ивица Зафировски на телефон. Повелете. Мислам, не сакам да легам во политика, само поздрави до господинот амбасадор. Имав прекрасна прилика да ја посетам Украина и сметам дека гледачите треба да се посветат на тоа, на нашите односи меѓу Македонија и Украина, а не на политика која не ги засега украинците. Така. И сметам дека визите, како еден проблем, треба да бидат отстранети на двете страни. Значи, благодарам. Да, визниот режим. Значи, јас веднаш да ви објасним како постојат работи во овој правец. Визниот режим, уствари, меѓу нас, украинци и македонци, не постојат и досега го користиме спогодба меѓу поранешната Југославија и поранешниот Советски Сојуз. Але до крајот на оваа година мора да се одржи седница меѓу Министерство за надворешни работи, каде што ова прашање ќе биде дефинирано и уствари елиминирано. Значи, ние мораме да го решиме краја на краиштата ова прашање за да слободно патуваат македонците во Украина и обратно. Да се тргнат тие рампи. Да, да, да. Добро вечер, повелете. Добро вечер, господин Тубич. Добро вечер, кој се јава? Едно прашање. Да, повелете. Како Украина е признаја под македонско под Устану. Името своје, а сега како ќе откажат ние кој ќе прифатиме друго име? Добро. Како да откажеме во случајов ако вие ќе прифатите? Ако не го променат името. Па тога да разгледуваме ова прашање. За сега јас не видим таква потреба ние да препризнаваме Македонија оти сега. Сме признали и ако Македонија ќе признае, тогаш ќе збориме за тоа прашање. Така. Знаете зашто? Две третини од светската популација ја признала Македонија под уставното име, што е навистина респектабилно. Тоа се голема бројка, милиарди луѓе во прашање. Од друга ситуација, една нелогичност, Ваша Екселенција. Членот 11 од повелбата, од привремената спогодба во Њујорк е јасна и дефинирано е дека не сме Грција да ја попречи влез на Македонија во меѓународните институции како што е НАТО. Тоа не се испоштува. Па се постава повторно тоа прашање. Дали тука, што вчера го спомнавме, кај што има сила, правда нема, дали светот глуми една перфидност, да речам, новинарска забелешка? Ние не можеме, дека говориме секојаш во ракавици, дека секојаш сме фини, да речем, однакас ни се случуваат вакви работи. Немојте да замерите, тоа и кај се во Украина. Значи, треба еден принципиален став, како што денеска видовме во центарот на Скопје, државниот врв упати порака до светот дека ние не сме експериментална држава, не сме експериментални зајаци, да не проштавете, не сакам друг збор, па некој со нас да се поигрува. Се сеќам, Кондолиза Райс беше во Украина 2001-ва, значи, која промена на политичкиот амбиент со една блага замолница да Украина не и помага многу на Македонија на воен план. Видите, вие абсолютно правилно дефиниравте дека Кондолиза Райс тогаш упати една блага, како рековте... Замолница, да. Але ова, вака наречена блага замолница, не беше прифатена оти. Ние тогаш делувавме согласно на сите постоечки документи двустранни меѓу Украина и Република Македонија и бевме абсолютно во овој смисел во право во и го имплементирате тој договор. Да. Ќе се навратам и на точка 8 да, да. Од партнерство за мир и 5 од договорот од Вашингтонскиот договор. Добро вечер, повелете.
Ало? Да, кој се јавува? Јован Георгиев од Скопје. Повелете, господин Георгиев. Сакам да го поздравам амбасадорот. Оти сме пријатели уште од времето кога бев председател на Македонско-Украинското друштво. Така. И мал се соработувавме. Една работа сакам само да му кажам, да јас најверојатно ќе сакам и да се видам со него малце, да на полето на техничките науки,